Математиката како животен стил и приоритет за 15-годишниот делчевски средношколец Иван Даневски. Со освоени 95 бодови и прво место за ученици од втора година на 39-тиот регионален натпревар по математика, кој викендов се одржа во Делчево, ова момче продолжува да ги освојува за многумина недостижните математички формули. Задачите не беа тешки. Имаше две задачи од математичкото списание за средношколци Сигма и две задачи по слободен избор на комисијата од Скопје. Ова не е случаен успех на овој млад влюбеник во математиката. Имам постигнато повеќе успеси, и тоа втора награда на државен натпревар по математика, трета награда на државен натпревар по математика, трета награда на државен натпревар по физика, две пофалници на државен натпревар по математика. И во неговите планови, математиката е на прво место. Математиката не е тешка, јас со математиката сум уште од мали нозе и поради тоа целиот мој живот е само надоградување на математиката. Освен Иван, со најмногу бодови во четврта година на регионалниот натпревар е и матурантката Анастасија Самарџиска. Јас би сакала да математичари како Иван и како Анастасија, благодет на нашето училиште, бидат многу, многу поголем број. И се надевам дека тоа понатака ќе се случи, дека учениците ќе ја засакаат математиката, нема да им претставува некој страшен предмет и баук. Регионалниот натпревар во Делчево се одржува по 15 години. Тоа е регионот 6 во исток. Таму спаѓаат градовите Виница, Делчево, Берово, Пехчево, Македонска Каменица, Струмица, приватните и државните училишта, Кочани и Штип. Учесници, математичари, математички надежи на источниот регион беа 109. Освен Делчевската гимназија, која има две први места во втора и четврта година на регионалниот натпревар по математика, најмногу први места освоија ученици од приватната гимназија Јахија Кемал од Струмица во прва, втора и трета година. Беровските математичари се први во прва и во втора, а во четврта година прво место освои и математичар од Струмичката гимназија Јане Сандански.